Годишно над 50 жени од Штип пријавуваат дека се малтретирани, и тоа онаму каде би требало да бидат најбезбедни, во сопствените домови. Ова е официјалната бројка на пријави на семејно насилство врз жените до кои дошле од невладиниот сектор. А просечно кај нас само од општина Штип, значи во нашата организација само од територијата на општина Штип се јавуваат околу 53. Тоа е бројка изведена од последните 5 години, значи просечниот број на пријавени случаи, 53 жртви. Сепак, бројката на жртви на насилство по дома е многу поголема, зашто и покрај големите кампањи, голем број жени ниту зборуваат јавно, а уште помалку пријавуваат за насилството кое го трпат од најблиските. Ова е резултат на менталитетот, срамот, но и економската немоќ на жените да се спротивстават на насилството, па одлучуваат да се помират со судбината и да ја наведнат главата. Токму ова се обидуваат да го сменат граѓанските активисти. Според нив, за крај на насилството неопходен е ангажман на секој поединец, а особено на институциите на системот. Голем дел од она што е зацртано во самиот акциски план за спроведување на резолуцијата не се спроведени активности, значи остануваат големи предизвици со кои што ќе се соочуваат единиците на локалната самоуправа, секако и граѓанските организации. Инаку од она што досега е направено, всушност најголем дел од овој акциски план го имаат спроведено граѓанските организации. Меѓу другото, на форумот акцент беше ставен на резолуцијата 1325 на Обединетите нации, која е една од најважните во погледот на човековите права на жените и девојчињата, а во однос токму на нивната заштита од насилство и рамноправно вклучување во општествените процеси.